Кога среќата се бара и чудата се можни. Инстант лозо Титаниум донесе среќа на уште еден верен играч од игрите на среќа на Државна лотарија. Овој прекрасен автомобил Ford Focus го освои нашата среќна добитничка, госпоѓа Лидија Перовиќ. Честитки, Лидија, за вас, повелете. Честитам од срце, госпоѓа Лидија, како сте? Одлично. Среќни ли сте? Среќна, него како? Ваква кола да се добие, треба и да се гребе. Така е, треба да се верува во среќа. А ако не се гребе, нема добива. Ова се клучевите за вас. Ви честитам. Ајде да ве навратам на оној среќен ден кога го изгребавте среќниот инстант лоз, го гребавте тука пред нашето среќно продажно место во Не, дома. Сити Мол. Дома. Го купивте тука? Тука си го купам, тука си уплатувам, лото си играм дуго години и гребки си гребам. А после тоа си го гребам дома. Кога ќе дојдам, ставам наочари и така. И? И гребам и гледам дека ми паднала кола. Среќата ја споделивте со вашата ќерка. Така. Во моментот кога ја соопштивте среќната вест, каква беше нејзината реакција? Па, и веруваше и не веруваше све док не виде. Кога виде, тогаш све веќе се увери дека е. И така дојдовме овдека во вашата, овај, лотарија. Да, во продажното место во Сити Мол, да, така. И дечкото погледа и рече: „Вие сте добитник на кола.“ Кој ќе ја вози колата? Вие колку години имате? Ќе ја вози мојот внук. Значи, внукот е денеска тука со нас. Димитар, ти честитам. Ви благодарам. Каква беше твојата реакција кога твојата баба ти соопшти дека ете ти ќе ја возиш оваа кола? Премногу изненаден. Искрено да ви кажам, 20 секунди како шок ми дојде и, ама за вакви убави работи, нормално, фала и на неа што, ете, доби, па реши да мене да ми ја поклони. Е, денес е специјален ден, на госпоѓа Лидија и е роден ден. Така е. А јас имам посебен подарок за вас. Инстант лозови, Урбан Стил. Може да освоите тука електричен мот. Одлично. Јас ќе го возам, Димитри ќе вози колата. Ако гребеш, ако уплатуваш, ако играш лото, увек си у добиток. Никогаш нема да не добиеш. Честитам уште еднаш, ви испраќаме овде со нов автомобил заедно со вашиот внук, со Димитар. Да се видиме повторно за убаво. А јас сум Лидија Перовиќ, добитник на оваа убава кола. Колата ќе ја вози мојот внук Димитри.